еден караван, кој што во наредни 2,5 месеци ќе се одвива во повеќе градови во Македонија. Има големи концерти во 6 града и 3 големи концерти во Скопје и ќе има повеќе помали мултимедијални настани во општините кои што гравитираат кон овие големи градови. Целта на караваните е да се притикне преку уметноста, преку културата, активното учество на граѓаните. Сакаме да им покажеме на граѓаните дека во Македонија има уметници кои што творат ангажирано, кои што не прават компромисот на умната уметност, изборуваат за слободата. Се што треба е граѓаните да разберат дека никој не може да им го одземе и активно да се вклучат во општествениот живот, активно да партиципираат во донесувањето на одлуки на локално и на национално. Концертот во Тетово, големиот концерт, ќе биде на 26 август. На 25 август ќе бидеме во општините Боговине, Чепчиште и во општина Гостина. Таму ќе организираме мали настани, ќе организираме транспорт за граѓаните од овие три општини за да дојдат наредниот ден во Тетово. Освен големиот концерт на 26-ти во Тетово има и уметнички перформанси, има поетски читања, има визуелни артисти кои што ќе творат на лице место, има филмски проекции, има проекции на разни визуелни содржини кои што зборуваат за слободата и за активната вклученост на граѓаните. Ги покануваме граѓаните на Тетово и на Болошкиот регион да дојдат на тој концерт и да учествуваат во активностите на караванот. А кои ќе бидат учесници во музички групи? Моментално ние сме дојдени тука меѓу другото, должност ни е да се видиме со групите музички од Тетово, со уметниците од Тетово, затоа и овој отворен ден од Тетово, каде што ќе ги представиме на активностите на караванот и начините на кои што може да се вклучат. Набрзо ќе ви известиме во рок од една недела до 10 на максимум за конечниот лайнап на сите содржини кои што ќе можат граѓаните да ги видат.